Дали знаевте дека сионистите размислувале за создавање колонија во јужноамериканската земја Аргентина? Во 1896 година во својата книга Еврејската држава, Теодор Херцл, основачот на сионизмот, смета на две територии на кои може да се создаде колонија за Евреите кои се соочуваат со дискриминација низ Европа: Палестина и Аргентина. Тој рече дека јавното мислење ќе избере една од овие опции и дека сионистите ќе го земат она што им е дадено. Херцл ја опиша Аргентина како една од најплодните земји во светот и рече дека властите ќе извлечат значителен профит од отстапување на дел од нејзината територија. Во следните години сионистичкото движење разгледуваше и други територии за основање држава, како Синај во Египет, островот Кипар и денешната Кенија. Но во меѓувреме доселениците продолжија да влегуваат во Аргентина. Во 1889 година, со помош на Еврејското здружение за колонизација, пристигнаа стотици доселеници. Тие купија земја и го основаа Моисвил, на околу 600 километри од главниот град Буенос Аирес. Колонијата својот врв го достигна во 1940-тите години, кога беше составена од околу 5000 сионистички доселеници. Но по Накба во 1948 година многумина се преселија и ја окупираа Палестина. Тие исто така основаа населба во близина на оградата со Газа. Денес помалку од 140 потомци на сионистички доселеници живеат во Моисвил, во аргентинската провинција Санта Фе.